Дел од коментарите се дека политичките елити во Македонија на определен начин во оваа фаза ја одземат европската иднина на Македонија. Власта преку тоа што не спроведува реформи, тоа е нотирано, денес ке ги кажа тоа, а опозицијата заради тоа што во оваа фаза не ќе да соработува со уставните измени. Која од овие две тези е точна или и двете се погрешни? Сите се точни. Опозицијата има право да гласа како што сака. Кој може да ја натера? Меѓутоа, трагедија што е лидерот на опозицијата, по угледот на неговиот ментор, бегалецот од Будимпешта, деновиве ја тера мантрата 61 пратеник. За жал морам да кажам дека само политички дилетант може два пати да изјави дека платформата изборна ке му ја пишува Орбан. Дека ќе му помогне во сословувањето. Се за фразеологија нема се фаќаме, нали? Значи, еднаш го вели тоа во Словенија, со него се слика, втор пат во Будимпешта. Еден ден после прославата на јубилејот на ВМРО ДПМНЕ. Значи, само дилетант може да каже дека Орбан, црната овца и што го обвинува дека е шпион на Путин во Европска Унија и заради него ќе се менува одлучувањето да нема консензус и да нема вето. Тоа ќе ни зврши работа и нас. Значи, ние имаме среќа што Горбачов го растори социализмот и направи држава, а Америка уплав од Русија и Кина ке не напика со другите земји во Европска Унија. И да завршам приказнава. Значи, прашањето гласи, дали се двете страни прави или криви? Власта, овој режим, 6,5 години... Зашто го нарекувате режим? Еве зашто. Затоа што двајцата најдобри новинари, по моје убедување, главниот уредник на Фокус Зоран Димитровски и Бранко Геровски, уредник на Слободен Печат, Заев ги избрка од работа на улица. Двајцата. Зашто? Пишува критични текстови. Што е тоа? Тоа не ли е режим? Тоа не ли е силеджисто? Тоа фали обвинителката за организиран криминал, дека она најдобра, а потоа се виде дека она се нагодува со некој да го купат своето слободно место за да го вратат имотот. Што е тоа? Тоа е исто режим. Трето, почитуваниот мој другар од 2002. Значи, имаме две влади, а немаме парламент. Точно ли е тоа? Овој што е народен комесар за инфраструктура, Артан Груби, што преговара, тој преговара со Бехтеленка. Американската амбасадорка вика, тоа е окей, а не е окей. Зашто нас на интервју за МИА рече, тоа е законски договор, транспарентен. А во следната реченица вели, опозицијата се буни, а не ги знае фактите. Тоа не ли е срамота? Така, ќе протија за инфраструктурата, ќе зборуваме малце подосна. Дали за тоа гласува? Како не? Значи, поинако. Значи, во однос на тоа, дали е режим и дали опозицијата дилетански се однесува? Много добро знае тој што зборува кога кажа дека ова е режим, ама режимот се распаѓа. Дефинитивно во хаосе, денес се виде, денес кажа видовме дипломатски Минхаузени, политички Дон Жуани, не уверуват у нешто, ние гледаме таа реалност, а они ни викат, не, не е така. Е па, мојот пријател Гоце Ристевски новинар, сега е професор, само едно ќе рече, извинете, ама во реалноста, стварноста е поинаква. Ева, тоа е мојот одговор на сите од власта, што вела дека сме имали прекрасен извештај. Вака, ја имам малку поинакво мислење. Орбан не е шпион, Орбан не е црна овца, Орбан е председател на држава, кој победува со големо мнозинство и кој размислува со своја глава. И Орбан е првиот човек кој гледа дека Европска Унија се распаѓа и си има своје мислење. Не навлегувам сега во политиките на Орбан, дали е прорусија, дали е тоа не. А знаете колку финансиски средства Унгарија добива од Европската Унија? На поголеми експерти од мене од меѓународната. Второ, Мицковски не е дилетант,
после локалните избори, па наваму го докажа на неколку пати и на лидерската средба кога ги изнокаутира. И едно сакам да кажам. Не му опишува Орбан на ВМРО програмата за избори. Случајно, ја не сум вклучен, да видам искрен, не сум вклучен. Десетина комисии во ВМРО од различни области седат, пишуват, одат, взимат искуство од странство позитивни и гледат дали може нешто да прилагодат овде, а и се подсекат на добрите времења од кога тие добро на економски план управуваа со државата. Тоа е моето мислење за овие работи за кои што едноставно не се согласуваме и тоа е убаво, не мора во се се согласуваме. Е сега, што сакаш да кажеш? Што господинот Гајдов, иначе многу пожесто го сиги браните. Разумам јавно дека не се согласувам со него. Да. Сега, за Орбан и за Мицкоски. И што беше сега ме прашуваш? Тие две работи беа. За режим што вели за овие. Да. Да. Прво. Партијата ВМРО ДПМН, што е браниш капом и шакум, е партија која што славеше деновиве 130 години, заедно со фашистичките години на Иван Михајлов. А тој лидер што увикаш дека не е дилетант, е супер дилетант или аматер, зашто тој два пати рече не може да се откаже Иван Михајлов. Тоа е прво. Второ, партијата ВМРО ДПМН си дозволи на 24.12.12 да донесе полиција и да ги испрка пратениците и новинарите со клоци од собрание. Тоа влегува во историја на светот. Трето, кога лани беше тука европската премиерка, ВМРО ДПМН, незините пратеници, вика и свирка 2-3 часа, не можеше господјата фон де Лајен, баронесата, да каже нешто. Она може да не им се допаѓа, ама не може со силиџисто да ја напаѓаат онај прво дама. И четврто, вие од ВМРО ДПМН идеолозите, што ги браните уставотворците или уставобранителите, што насилнички влегува во собранието, насилнички, што нивните побратими од Америка, од Вашингтон, која влегува во Конгресот, добија исто по 20-тина години за тероризам. Значи, не е тоа наивна работа. Ја, како новинар акредитиран, идам во собрание, ми бараат лична карта, ми бараат пропусница и одам кај што ке одам. А во парламент не се влегува на уреа со клоци. И да ги тепаш пратениците што не ти се допаѓаат. Тоа ги имам за сега. Значи, ВМРО ДПМН славеше јубилеј кој требаше да го слави власта и целата држава. 130 години ВМРО. Во тие 130 години ВМРО има периоди. ВМРО Снивачка, ВМРО Гоцева, ВМРО Тодор Александров, ВМРО Михајлова, ВМРО Обединета и така натаму, кога бугарската влада ја укинала. Со одредени периоди и јас не се согласувам. Тоа е на прво место Ванчо Михајлов, тоа е македонец на темната страна на историјата, профашист, фашист, убица, ваков, таков. Вториот период, исто докрај за мене неразјаснет, на Тодор Александров, кога и во Пиринска Македонија, и во Јужна Македонија, и во Долнодегиска Македонија имало многу убиства со тие четите, па пополнувањето на бугарската војска, па судирот со српската војска и така натаму. Тоа ќе го оставиме на историчарите. Да не славиме 130 години ВМРО е срамота. Бидејќи тоа е во основата на АСНОМ, а АСНОМ е во темелите од 91 година на оваа независна Република Македонија. Браво за ВМРО, што ТПМН што славеше 130 години ВМРО. За црните петна, за недоразјаснитите работи, историчари има, си има институти по историја, нека ги расветлат работите. Власта, нека ја срам и арам, не го славеше еден од најсветлите моменти. Година имаше многу светли јубилеи на луѓе што во НОБ погинаа,
Ако градовите нивни домицили не славија, власта ништо не отслави. До година имаме пак годишница од смртта на Христијан Тодоровски Карпуш. И на други, да не ги бројам сите, ќе видиме власта што и како ќе слави. Е па затоа е опозицијата, кога ќе виде празнина, некој голем државен празник. Која е власт? Ова сега што е на власт сега, се вели позитивната, сегашна, иначе она е крајно негативна власт по ефектите, мислам по политиките, по мерките, по проектите. Мое објаснување толку, Александр. Добро. И сега кога е ваква ситуацијата со уставните измени, кога земјата е во критичен период, оваа недела и минатата ни се повторно ни се наметнува практично дневните настани го наметнуваат наративот на етноцентристички изјави, на етнички подбуцнувања и така натаму и така натаму, провокација, имавме музеј на Учака, имавме карти и плочи на голема Албанија. Токму тоа прашање, за жал, место да биде дискусија со која што ќе се демистифицират некои процеси за да можеме ние како јавност и граѓаните да ги одбегнат некои замки што ни ги подметнуваат некои националистички центри, беше повод и за една кавга тука во студиото. Вие индиректно бевте и поводот за тоа, односно ваша изјава тука која што била протолкувана дека е против албанците и на која што господинот Рамадани кажа дека јас одветно не сум реагирал, односно сум го премочал, после покажавме дека тоа не е така. Меѓутоа, мислам дека е колегијално и фер, кога сте веќе во студиото, да ви отстапам неколку минути за ова да кажете. Жал ми е што тој господин, што се представува космополит, интелектуалец, нали бил учител, не знам, директор на космолитка. На гимназијата Зефљушмар. Да, можна. Умерен албанец. И тој исто многу наврлив израз. Тој си дозволи во емисијата, кога првпат беше гостин кај вашава колешка Михаела Димовска, да каже дека јас сум рекол албанците ќе ги изгазиме како буба шваби. Јас тогаш кажав дека јас сум бил 2001 командос на доброволец на Шапка, уште ми е дома униформата, само би го зема Калашниковот. И реков дека второто полувреме нема да биде ко првото. Сега сме членка на НАТО, сега нема кој да ги брани. Затоа второто полувреме ќе ги изгазиме ко буба шваби. А тој си дозволи два пати да каже дека јас сум рекол ќе ги изгазиме како жаби. Што не е тоа. Проблемот беше што тој мислеше дека вие со... Што е подметување. Да, подметување. Да. Тоа е многу опасно. Сосема друга е изјавата на Гајдо. Да зборели, не за Учака. Ама некој, ако нема УВО, треба некој да му каже. А тој самиот доби шлаканица од вашава колега Михаела, да не повторувам, Димовска, му кажа што сум рекол ја. И мислам дека со тоа требаше да заврши. Ама тој не може да престане да се направи умерен албанец што ги брани албанците. Ова е страшно. Ја сфатив дека Гајдов, ја гледав таа изјава, намерно ја барав, а за дојденците тие што ние направија 2001, има право да озбор, ја го поддржувам, а не за албанците домицилни во Македонија, бар така го сфатив ја Гајдов. Еве, а се знае кој да ни кажам, дојде? Да... Ни дојде од терористи кои преку Ноке Робертсен и такви типови фаци од ЕУ ги прогласија за борци за човекови права. Ама прво дојде генералниот секретар на НАТО и рече: "Три дена ви дам да ги ликвидирате." Ама таа владата прва на Вамарон на Лјупчо, ништо не направи. Тука си го право. И добивме, пазите, во Вашингтон на годишна конвенција на Американско-еврејскиот комитет, највлијателна организација во свет, на масата на грчките еврејски лидери, лево седи, ја бев председател на Македонско-Израелско друштво, до мене седи мојот заменик професор Садикарио, на ова столче до мене седи по генералска униформа Моше Јадин, началник на Генерална штабната академија на Израел, со униформа, син на основачот на Мосад, и ми вели: "Како можете, господине Гајдов, да изгубите војна, 60.000 војска од неколку илјади терористи? Може, генерале, ако имате командант, предавник." Борис Трајковски, да повторам. После земјотрес, ова историја, 63-та година, околу Скопје обнова, Тито им вика на нашите политичари. Му се обраќа на Крсте Црвенковски: "Крсте, тебе, кој ти дозволи да го прогласи Скопје отворен град? Зошто, друже председателе? Зашто десетици илјади агенти од НКВД школувани во Албанија преку Косово ви влегуваат во бившите турски села? Ке имате големи проблеми."
И 2001 на 2 август, кога председателот на Собранието Андов говореше за поповод 2 август, нашиот најголем празник, он рече: староседелците албанци беа лојални на Република Македонија. А операциите на УЧК се водеа на териториите на новодојденците од Косово и Албанија. УЧК од 44-та, да те прашам иронично. Сега сакам да довршам. 44-та е УЧК. Да довршам. Ова што сега не мунтрат, дека овој музеј не бил на УЧК, а сите тамо се насликале, начело со генералот Али Ахмети. Гајдо, прашањето ми е, зашто ги поставувам и овие теми? Како јавноста да ги одбегне овие стапици кои што ги поставуваат практично некои националисти? Како овие теми ние да ги надживееме практично како општество и да се занимаваме со нашите реални проблеми што не да за сега циде, може и за двајца да ќе биде? Еве вака. Овде сум рекол неколку пати. Татко ми пишуваше учебници за музичко воспитание и за македонци, и за турци, и за албанци. Да. И 73-та година на Конгрес на млади и култура, ја мислам и Малинка беше, дека предложив 8 српско-хрватски да учиме и турски, и албански, и англиски, као во Швајцарија, као во Израел. Значи, ја не верувам дека овие генерации може да се помират. Не верувам во тоа. Освен, кој ќе не напикаат со сила Европска унија, ќе добиеме европски пасош и ќе живееме... Кој генерации да се помират? Овие сега што се закрвени. Не верувам ние, не сум оптимист. Значи, кога ќе почнеме од забавиште, дечиња да учат, па гледате, што е мултикултуризам? Тоа е коекзистенција, тоа се овде, други тамо. Нема комуникација. И што е најстрашно, они бара универзитети, па после бара функции, па сега бараат милиарди. Друго, освоја извршна власт, освоја собрание, сега нападјаат и освојуваат судската и обвинителската власт. Освоена е. Добро, нека биде така. Значи, работата е многу сериозна. И мислам дека, кога командантите на УЧК ке завраќат во Хаг, а ВМРО ДПМН е нивниот лидер, Груевски, да остане на власт, ги помилува во собрание со креативно толкување на хашките случаи. И уште нешто, во една емисија, во друга телевизија, кога албанските лидери од Европа се собраа во Скопје во спортски центар Трајковски, прогласија, она што денови ве чувме, дека Скопје е главен град на Дарданија, на голема Албанија. Реагираше тогаш некој? Никој режимот не реагираше, Груевски се направи, не сум од овде. Еве вака одговорот на твоето прашање. Како ќе ја браниме? Како што ти, Мирчевски и твојот медиум, го одбранивте прво медиумот, не, прво професијата, новинарска, потоа медиумот, ти како новинар, Мирчевски како уредник, директор, не знам што е. Значи, само така, тоа е во делот на новинарите, во делот на политичарите треба брзи реакции, ама не нападјање ад хоминем. Значи, добро е што од соговорникот не беше нападнат почитуваниот умерен албанец, туку, кога безочно тебе те нападна, ти му одговори пак на едно ниво и културно, не прифати, влезе во расправија со тебе, влезе во расправија со тебе, кој си па ти да ми кажа тоа? Тоа е веќе губење да ви кажам. И сега ќе морам да искористам 30 секунди. Синоќа на еден друг медиум имаше убава расправа, истиот тој умерен албанец, вака вели. Што се правиме од прилика, ќе парафразирам на Тошо. Па ние сме Северна Македонија. Античка Македонија била долу во југот, сега во Грција, а ние сме биле на север. Тотално непознавање на историјата. Пак навреда на Македонија, на територија, на графоним, на етноним и така натаму. Грците прв пат стапнале во Солун и во оваа сега што е наша Егејска Македонија, Егејот, а нивна си некоја Македонија, 1913 со поделбите. Кога Грција се создала 1830, од 29-та, 31-та, 2-та и така натаму, гледајте кои бранови на ширење ги имала.
64-та Тесалија, 81-та или 1881-та островите. 913-та Македонија, Епири и острови. 1920-та Источна Тракија, Северен Епири. И така натаму, и така натаму. Не можеш ти да зборуваш дека тоа било грчка територија. Тогаш, во античка Македонија, постоеле Атинјани, Тебанци, Спартанци, грците се измислуваат и како политоними, како етноними. Добро, да се вратиме малку на реалноста, да. Голем гав вчера направи председател од на владата Ковачевски. Вели, покажуваат карти од пред 145 години. Прво не ја знае историјата, извините, морам вака да кажам. Правите карти на голема Грција, Мегали, идејата е од 1844, значи 179 години. Па потоа е големата карта за голема Србија на Гарешанин, на чертањето, и тоа е 179 години, а дури потоа е кога се прави екзархијата, 145 години и... Призенска лига. Призенска лига е малку понапред, малку понапред, и треба некој да се ја научи историјата, а потоа да дава изјави карти од пред 145 години. Нека се и 145 години. Кој ги нуди? Човек на власта. Човек кој како октопод во сите институции ги инфилтрираше своите луѓе. И зошто ги нуди тие? Вака вели, ние тргнавме во голема Албанија територијално. Абе, дај збори за Македонија. А зашто за Албанија? Не, тој каза да се обединат сите, да не ги бришеме границите меѓу албанците, алудирајќи тоа несмасно кон интеграција кон Европската унија. Барам јас така го разбрав. Не, јас помна Европската унија и интеграцијата. Јас така го разбрав. А ја вака велам, само не постои голема Македонија, сум го кажувал тоа. Постои Македонија во географски и етнички рамки, таа што сите велат ова е голема Македонија, и кога ние ќе влеземе во Европска унија, ние ќе си дојдеме на своето. Дели ви е чудно малце да речеме сега што се отвара музе, кај што граноначалникот на Куманово вели дека е практично дивоградба, и дека тоа го прави не некоја маргинална партија која што сега сака да се афирмира, се шири популизам, туку практично дел од власта што е. Се жали генералот, шеф на Бранителската партија, дека и Министерката за одбрана, албанските општини не им дава дозвола да прават паметници на бранителите, на загинатите бранители. А овие батињава наши, во секое село си прават своји споменици, па некои по 20, 30, 50 метра, мегаломанските и денини. Тоа е трагично. Еве, Кубаново, Сопот. Тоа е диво градба, направена на општинско државно земјиште, кажа градоначалникот на Кубаново, не е тој наивен, и ти, тој е правник дипломиран. И најстрашно, министерот за дебело црево. Министерот за надворешни работи, еве, молам сега. Забрамо го, моето мислење, и се извинувам. Тој вели... Мислам, како нешто да е лошо, да. Човекот може е хирург, спасува живот. Ако е хирург, што не иде да работи тоа? Му е тешко да работи? Тоа е прашање легитимно. Он сите ги менува министерство, ништо не напри. Кај оди штета прај? Кажав еднаш, стирајќи га шефицата на антикорупцијска во Охрид, на едно предавање. Наместо да фрли 2 милиона евра во, да го уништи Трајковски, па после што ке прај, кој ке заврши тоа, тие пари да ги ставеше, да направеше голем центар, парламент и дом на армија, да се знае зошто, ќе биде тоа голем центар. Некој велат е домот на армија, зашто не се... Конгресен центар. Така. Или овие милион евра плюс за автомобили, а секоја година стотини илјадници коли нови се купуваат. Тој што вели за овој музеј на УЧК? Нека не бил музеј. Кога преспа утредент. Тој вели дека неговиот господар, што каже дека е господар на Македонија, што е точно, таму бил само гостин. Па ако е гостин, зашто држи поздравен говор? Гостин не држи говор, доаѓа, му даваат баклава и се оди дома. Второ, зашто го сликаат во униформа командоска? Што е тоа? Зашто и од Косово командантите на УЧК таму се подзидовите? Значи, ние не сме ни мало умни, ни чори и слеп, ни чори и глуви. Да бидам искрен, од 20-та не го добив одговорот на прашањето за тоа како да го како јавноста да ги одбегне овие националистички замки. Не, тоа е тоа се шовинистички. Можеби не се Бендиса.
Кога кажа вие како реагиравте, кажав како политичарите треба да реагираат, а еве и ние реагираме. Еве и за ова јас ќе се произнесам. Вака, ја малку посериозно ова го сваќам. Али Ахмети прво беше разобличен од внатре, од внукот свој. За богатството на фамилијата Али и за корупцијата, коруптивните активности разобрана прво од внукот. Па потоа од Меджити од Чаир. Па му се случија огнените. Па потоа го доби нокаутот на лидерска средба, кога ВМРО допомна рече нема коалиција со коруптивна и ваква дуи која е 20 години на власт, ајде да видиме нешто ново. Али Ахмети, секој пат во такви кризни ситуации за дуи, облекува униформа, ги збива редовите и отвара вакви музеи, прави вакви плочи со голема Албанија, еј, Сурдолица, Ниш, долу Грција. Добро, добуја на вистина ти ја тргна после реакцији. А зашто ставија бе Александар, кажа? Јас не го правдам, само кажувам факт дека е тргнат. Јас спрашувам. Сега очекувам анализа зашто е поставен после 48 сата е тргнат, дали се пишмани у некој? Прво, учека, учека, кажуват, а утре дента, смислува 44-та година и некој загинале, мирна им душа, леко им земја, окей, ама утре дента одма се трансформираат. Ако е 44-та, зошто има такви постери на Али Ахмети таму и зошто учека, учека, учека? Господа, албанизација на највулгарен начин. Па кој што сака нека ме напаѓа дека сум националист или било што? Да, гледам, да се вратиме сега, ајде, сите зборуваме веќе за избори, кога ќе се бидат, како ќе бидат, тоа го зборуваме секоја емисија, дека уставните измени некако втор план се тргна. Морам да ве прашам вас лично, бидејќи вие изминатава година во вашите гостувања тука, бевте прилично убеден дека уставни измени ќе поминат, како тука нема дилеми. Дали уште го делите тоа мислење? Прво и најважно, дека на 9 октомври 19 година рускиот пилот Румен Радев ја собра владата на Бојко Борисов и однесе во парламент и изгласа декларација антимакедонска со 20 барања, 20. А пред неколку месеци пред тоа во Загреб, Бојко Борисов гласаше да почнат преговорите со Македонија, со Република Македонија. Ама и Бојко Борисов и Румен Радев уште го носат чинелот на Путин. Па од него се излезени. Ама едно да излезеш, друго уште да го носиш. И да завршам. Заставните изгледи. Од тие 20 барања, таксативни, прво, второ, 20, со американскиот, некој велат францускиот предлог, се сведе на три работи. Бугарите во устав, што озвори ВМРО Будалаштина, под бугарски диктат, глупости. Второ, да престанеме со говор на омраза. А што е најголем говор на омраза? Третата точка, да не ги нарекуваме фашисти. Па како да ги нарекуваме? Во една емисија, бугарска, на Бугарска национална телевизија, најстариот и најголемиот бугарски драматург, писател, рече: зашто го лажеме народот? Ние имаме три гревови кон Македонија. Прво, ги излажавме ке им помогнеме на револуцијата 903. А ние ни протестно писмо на султанот не му напишавме. Второ, вели, и ги немаше 200.000 штикови. 700.000 штикови, бајонети. 13-та година ја поделивме Македонија. Имаме сега Бугарска Македонија, имаме Грчка Македонија, а сега сакаме да ја земеме и Српска Македонија. Ова е вардарска нашава. И најстрашно вика, 41-та, 44-та, имавме на Балканот по наредба на Хитлер 200.000 војници, од кои 50.000 во Македонија, што паја големи злостори. Значи, тоа е приказната околу Бугарите. Се за изборите. За уставните измени. Уставните измени, фино рече градоначалникот на Куманово. Избори кои ќе поминат, кои ќе помине влегувањето во Европска Унија, тогаш ние ќе ги ставиме бугарите во уставот. Да го повторам прашањето. Ја го разбрав прашањето. Уште нешто. Мислам дека и ВМРО,
а и овие на власта, спијат на лево уво, дека на сила, стано на сила, ке не напикаат во Европска унија, и нема да стане збор околу бугарите во Уставот. На што го темелам ова? Ова го темелам на барањето на австријската министерка за европски прашања, Енштедлер, кој рече, мора да почнат македонците и албанците преговори новата година. Тоа не е текнало што и рекол мажот или братот, тоа се знае кој им командува Америка. Зашто Америка, уплашена од Русија и парите на кинезите, овде не дојдат, со сила нас, не само наш, шесторката. Туку сеа, поради Украина, ке забрзат работава. И што ке се случи? Ние нема да бидеме рамноправни членови со комесар, со вето, со пари. Само ке не напикаат и тамо со машина за алишта ке ни го мијат тумот со сила. Дали со вашето искуство може да направите прогноза дали ваквата најава или желба на Австрија може да се преточи во реалност? За гледача да биде поедноставно и без уставни измени, под притисок на поголемите сили и по нивни интереси, ние дека ќе можеме да ги почнеме преговорите. Одлично, одлично прашање. Дали европската премиерка вчера рече дека Украина ги исполнила условите за да почне преговори? Украина не постои како држава. Со политичка одлука. Па чекайте. Португалија, Шпанија, Грција беали фашистички режими, беа. И Америка ги напика у НАТО, Европска унија, подитно преку ноќ. И Италија. Значи, политичка, не Италија. Аха. Значи, Шпанија, Португалија и Грција. Кај се роди фашизм. И Грција, не, не говорам, овие три, Италија, со другите пет земји, основиваш на Европска унија. Да, ама збориме да се држиме за до факт. Дуче, 20... Не, не, тоа, помина. И трета година. Во 20-тиот век, после... А, збориш во поновата историја, добро. Да. И да завршам. Значи, моето мислење дека ВМРО, што незиниот председател, лидер, секој ден викаше до вчера водренди избори, водренди избори, сега викајте нема водренди избори, ама бара 61 глас. И ја мислам дека од ова раководство или водство на ВМРО 100 години нема да дојдат на власт, затоа што не се откажува премиерот, од премиерот Орбан, кој што е шампион на така наречена и либерална демократија. Тоа е авторитаризам. Значи, додека он, се, додека Мицковски се крсти во Орбан, што е главен другар на Путин, теорија нема дека ВМРО може да дојде на власт. Ако освојат 61 патреник? Нема да освојат, има за тоа метода Америка, не се секирајте вие. Има за... Каква метода? Па ќе го подели ВМРО на три партии. На три партии ќе го подели. Па имаше не такви обиди, меѓутоа не се во реал објективната реалност е дека баш не успеа, некој вела дека убава е таа метода на контраефект, Соединените американски држави. Не убава. Колку режими сменили американците? Јужноамерикански, Ирак, Шег, Иран, Сансо, Грција, Италија 45-та. Да не ги броим. Да не ги. Тој што беше, апсолутно. Е вака. Го знаеш мојот став за уставните промени и за влезот на бугарите во уставот, ама ја сакам малку и со народски јазик. Имав многу јавувања пред емисијава. Кажи му ова на Гајдов, кажи му ова, она. Ја одлучив да не му кажувам ништо од респект кон него. Ама имав и едно печес јавувања. Ако дојдете на темата уставни измени, кажи дека нема да има, од причина што до кога ќе исполнуваме странски политички желби, а јас ги велам музички желби, тоа ми го рече меѓу другото тетка Јадранка, мајка на еден Александар, кој беше дете не препушти ни еден митинг кога се бранеше името, идентитетот на Македонија од 17-та година наваму. Еве што размислува народот. Александар, да не го подценуваме народот. Што сме запнале со опозицијата? Што сме запнале вака или онака? Опозицијата утре може власт да биде. Мислам, дека е... Чеке, ама гледај што кажува Vox Populi. 86%. Не сака да го менуват уставот.
Зошто да го менувате уставот? До кога ние ќе ги слушаме луѓето што три пати не окупираа на губеот тоа објасни мојот соговорник и нема ја се повторувам. Зошто не можеме да сванеме реформите? Денеска убаво ни кажа и Вархеј и Гир. Дајте реформи. Ние со силата на реформите кои ќе бидат до корен радикални фронт да не го спомнувам сега, кој збореше за промените, какви треба да бидат болни, ние со силата на реформите во овие четири области што ги кажав, ќе ги убедиме Европската Унија доста специјални услови за нас македонците. Преку глава ни е. Кога беше Нивица ни рековте ова е последно влегувате во НАТО, не влеговме. Симплифицирано кажано, денеска од владата кажа дека да, точно дека нема доволно реформи, меѓутоа тие реформите ги поврзуваат не, цело никакви реформи. Дека цело време ги поврзуваат реформите со почетокот на преговорите. И сега кажа... А, не е точно. Не, ја не велам дали е точно или не точно, само велам што кажуваат уните, ве замолам за коментар. Ајде. И велат дека ако сакаме да имаме вистински суштински реформи, тоа неминовно ќе биде врзано со отварањето на поглавјата. И тоа кажува две работи. Прво, според нив без ЕУ нема реформи, а второ и дека не сме способни сами да се го средиме дворот. Еак. Имиња нема да спомнам. Басара постои еден Србин за ова вели хомокртенизам. Значи, ти да признаеш дека не си способен да направиш реформи за кои си се обврзал од првото до 35-тото кој е кластер, четврти кластер, и да кажеш пред месец-два, ние не сме способни, од страна ќе взимаме експерти. Па иди си од вас. Па те молам, немој да не узурпираш. Ние имаме гениални експерти. Сотир, зошто тие гениални? Сам се извинам, само морам да биде поинтересно малце и да биде пожива фокус. Лажи. Да. Еве, ако имаме такви феноменални експерти, верувам дека имаме, предпоставувам дека не дошле на право место во право време, зашто тогаш 30 кусур години не успеавме ништо големо да направиме и да се придвижиме напред? Точно, во бранови со прекини направивме, напредувавме, ама имаме судбина на родништво и на свитка на кичма, во преседно моменти ги губиме утакмиците, каде водиме 7-0, 5-0, ги губиме 10-0, 15-0 или на зелена маса ги губиме. Се кажав, мислам со ова. Да се вратам кај експертите. Сум учествувал во реформи во воздухопловството, први влеговме. Дури и сум водел национален координатор, сум бил за сепарација, па за транспозиција на актите и така натаму, сега да не зборувам пензионер сум. Први влеговме во Европска Унија, ние во воздухопловството, и добивме највисоки оценки. Во секторот за евроинтеграција во влада, да не ги споменувам имињата, ќе им направам белја, прекрасни експерти има. Во МНР има прекрасни експерти, ама знаете каде? Во кошињата пијат кафе, од османи се тргнати настрана, се дефакторизирани. Ајде да го потребам тој израз, не ми се бендисува, него се маргинализирани. И те молам, граѓанскиот сектор, еве го, еве ја Малинка, еве го младиот господин сега што го гледавме во... Марко Трошановски. Трошановски, не е сам, има уше најмалку 7-8 врвни експерти, ги следам овие десетина, 2-13 години, од кога постигна едно квалитативно ниво, ние имаме експерти. Менаджирањето на процесите се катастрофа. Денеска беа дел од коментарите беа дека едно од ретките полиња кај што кажа дека убаво работи тоа е Државната комисија за спречување на корупцијата. Да беше таа посочена не, како пример, само ве молам, беа посочена како позитивен пример, меѓутоа за реалноста или да биде јасно за градачите, точно токму Државната комисија за спречување комисијата беше од дел од власта, од ДУИ посочена како некомпетентни или не знаат што прават. Не само ДУИ, од обвинителството е обвинета. Гајдов, не само ова да го кажам. Одговори на прашањето. Чека. Не одговори. Вака. Орган кој треба да ги следиме неговите извешти и констатации и заклучоци и препораки се Државниот завод за ревизија. Па дури потоа е ДСКС. Значи, тој завод на назад 15 и повеќе години ги дава најубавите извештаи, ги детектира сите слабости, посочува што треба се направи. Никој бе, брате, не помрднува. Гајдов, повеле. Промаши. Зошто не одиме напред? Во октомври, пред 5 години, МАНУ и влада има голема конференција за економски развој во Охрид. Мојата тема и теза беше поради негативна селекција, Македонија е последна држава во Европа. За жал морам да кажам, ние сме окупирани од медиокритети.
видите кој е премиер, видите кои се министри. Па на Косово не може да биде нашиот премиер, премиер. Министер на дворешни работи, на Косово не може да биде министер. Тамо еден што го знам лично, Ендер Ходжај, доктор во Виена, европски господин, кој не може вода да му носи. Он е министер за надворешни работи, председател на пет уште форуми. Оди кај мајка Тереза да ѝ се поклони во Индија, оди во Шпанија да моли да го признаат Косово. Па за кого работи он? Чива плата прима? Ај на планот на изборите да прашам. Да довршам ја, да довршам, не те прекинував. И да завршам. Цела вечер употребува еден погрешен звор. Реформи па реформи. Реформа значи промена на форма. Овде треба коренита промена. Не ти е точна дефиниција. Да довршам. Значи, кога имавме конференција во МАНУ за образование, ја реков, не образование, туку промена која се вика промена на субстанца. А што значи тоа? Промена на парадигма, а тоа се менува само со цела генерација. Оваа овде раководна гарнитура или водечка гарнитура и во ВМРО, ДПМН, и во ДУИ, и во СДСМ нема теорија дека од нив некој може да биде европски лидер. Нема теорија. Некој вика, ако сакаш да унишиш еден народ, уништи му го образованието. И интелектуалците во държавата многу реагират Кундера на тоа. Кундера и Солженици. Да, практично, дел од учениците уште немаат учебните, немаат што да учат. Вие зборувате дека треба генерацијски да се промени нешто, да се смени тоа предпоставка, дека сега тие што се основно на средно училиште треба да бидат правилно образовани, вистински, космополитски, патриотски или не знам како повеќе, за да може тие кога ќе дојдат на зрели години, кога треба да придонесат за државата и општество, тогаш да направат нешто. Меѓутоа, гледате како се третираат сега тие. Еве вака. Нашиве универзитетски професори, тие што ги бива, кај се тие? Во Лондон, во Берлин, во Харвард, тамо се. Тие што за ништо не ги бива, останаа тука. Добро, се да не генерализираме, не. Тоа што сигурно има квалитетни професори. Момент, тие што ги бива, барем одат као гости професори. Јас кога бе советник за менеджмент кај министерот Даниловски, предложив на медицински факултет да се воспостави секојдневна перманентна едукација. Секојдневна. Никој не работи 8 сата. 2 сата или 1 сат може да учат. Меѓу себе. Неќат. Предложив да има, ме поддржа академикот Момо Поленаковиќ и деканот Јордан Савевски, на англиски јазик да има медицински факултет. Во Франција има. Нечат. Зошто нечат? Гајдо, вие често велите тука, имам уште 5 минути едно исто прашање за вас 20 има, дека држава нема лидер, односно профил на политичар. 1000 години од цар Самојл. Да, еве, може ли да направите, познавајќи го целиот политички контекст во кој што се наоѓаме, каков политичар и треба во моментов на Македонија кој што ќе може да ни извади од оваа ситуација и конечно да тргнеме напред? Јас сметав во неколку минути ќе јас сметав дека младиот лидер од Куманово ќе биде тој. Зашто имаше храброст, имаше визија, меѓутоа не видовме... Ми видите дека после 1000 години Максим Димитриевски се случува на државата? Не видовме тим. Ја предам лидерски процес. Човек со карактер, интегритет, тоа што го зборува да го спроведе. Второ, човек со визија за подобро утре, подобро Македонија. И трето, тим. Давам два случаја. Едниот е Александар, вториот е Исус Христос. Александар бил избран за крал, нешто бил син на крал, туку генералскиот совет го избрал, пошто бил гений. Од 16 години водел коњица. А ако немал Исус Христос, 12 апостоли, немало да има христијанство. Значи, никој не е лидер пророк. Значи, мора да има тим, а тимот се создава со перманентна едукација и со отворен ум. Ми е криво што денеска не зборувавме за двата големи проблема на Македонија. Тоа е автопатот Кичево-Охрид и Чебрен. Ние во името на премиерот на грците сакаме да им ја подариме последната благодет што имаме, а тоа е водата. Тоа е злосто. Еве денеска е во Париз, ја сакав два пати да го носам кај Макрон, зашто на 31 јануари 98, кога со мојата еврејска
група во Париз му направивме средба на Бранко Црвенковски. Тие му нудеа три конзорциуми интегрален развој на долина Вардар со 15 хидроцентрали Бакш, 15 и брза пруга ДЖВ Табановци Гевгелија. Две. А сега читам деновиве 4 милиарди како што само пругата. Значи, ние ќе правиме Чебрен за милиарда што ќе чини, водата ќе ми дајме на грците, па ќе купуваме грчка струја, што е катастрофа. Да. Вака. Ајде, прашање. Ќе одговорам за лидер, ама ќе почнам на малку поинаку. Некако предвреме сусечуваме лидери млади или нови што прават партија. Вечерва имав покана да бидам во Куманово на создавањето на тимот, на усвојувањето на документите на новата партија Знам за наша Македонија. Зошто го осудуваме лидерот кој ни не почнал да води партијата, еве сега почнува. Кој го осудува? Епа вика, не видов тим. Како ќе го видиш кога вечерва се бира тим? Во Куманово, 19 часот, ќе имат конференција. Ова беше представување во Скопје, што беше пред недела или две, или не знам. Ајде да почекаме малку, да видиме како нова партија, Знам за наша Македонија, што ќе покаже. Како ја посматрам таа партија? Како феноменот на трета партија, тоа го има во Америка, а јас одамна чекам да ни се случи нам во македонскиот кампус. Ги имаме СДС, го имаме ВМРО. Еве до кај стигнавме. Нам ни третаме. Од 2006 го немаме тој феномен, кога се појавија НСДП и ВМРО НП, и кога имавме македонски кампус, кој направи влада неуценувано од албанците. Од тогаш наваму, нонстоп сме уценувани од албанскиот кампус. Да одговорам за лидер. Значи, за новите партии да им даеме шанса да се покажат. А ке се покажат, направите избори. Па добро, ама сега збореш и човекот. Да те прашам. Не, докажете за само одговорам за прашањето. Апсолутно, ајде. Ни треба харизматичен лидер. Ни треба лидер со интегритет. Може би лидерка, зошто да не? Ја одамна чекам лидерка на македонската политичка сцена. Па дали ќе биде председател на Република Македонија, ќе води некоја партија, ако кажа, пред 3 години па има проблем. Значи, ама лидер се кажува. Значи, со интегритет, харизматичен, добри менеджерски способности и човек кој ќе покаже конзистентност помеѓу мислите, зборовите и делата. Се појавуваат овие 2-3 години Никулци, ги гледам јас и јас сум, за разлика од мојот соговорник, повеќе оптимист дека тоа ќе ни се случи. Завршува. Гледав 30 секунди, истече времето. Дали ние двајцата 2002 бевме третиот пат? Да или не? Не, не сме биле. Јас како агенција ви помагав. Јас сум бил... Момент само. Само... Дали не, ти? Не, дали ти? Јас знам со кој дојдовте кај мене во агенцијата, што работе за избори кампањи. Господа, позволите скрос нова тема, на веќе истечено време, мислам дека, може, ако сакате да го искористите, тоа е 10 секунди. Не е криво што не е тука Буба Рубен меѓу нас. Па со Буба Рубен дојдовте кај мене. Не е точно. Нашиот пријател беше легален советник на третиот пат. Се извинувам што ја прекинувам, меѓутоа нема никаков јавен интерес во ова што го говорите. Ви благодарам и на двајцата за учеството до вечерашната емисија. Најдов уште еднаш да ви честитам 60 години новинарство, да сте здрав и жив уште многу години. Ке дојам на 160 години. Така, ве држам да збор. Ама и ние со тебе. Почитувани, ви благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5.